ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски се сериозно исплашени од историските листи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Немајќи соодветен одговор на нашата понуда, тие преку нивниот послушник Владимир Панчевски го опструираат изборниот процес. Согласно изборниот законик, кандидатите за пратеници до Државната изборна комисија треба да поднесат уверение од кривичната евиденција дека не се правосилно осудени на казна затвор од најмалку 6 месеци. Кандидатите од листите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија кои денес поднесоа барање за издавање на уверенија за неосудованост до Основниот суд Скопје 1 Скопје им е закажано подигнување на уверенијата на 15 ноември 2016 година. Рокот за поднесување на кандидатските листи е до 11 ноември. Ваквото однесување на претседателот на Основниот суд Скопје 1 Скопје, Владимир Панчевски, е класичен пример за злоупотреба на службената положба и води кон рушење на изборниот процес. Искуството од претходните избори покажува дека овие потврди се издаваат истиот ден од нивното поднесување и тоа во рок од 1 час. За овој проблем од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес се известени Државната изборна комисија и претседателот на Врховниот суд на Република Македонија. Исто така се обративме и писмено до претседателот на Основниот суд Скопје 1 Скопје. Никола, ти порачуваме фер, слободни, демократски избори мора да има и ќе има. Во тоа нема да ти помогнат ниту слепите послушници кои станаа дел од твоето злосторничко здружување.